7 мај во историјата ќе биде запишан кога за прв пат во Македонија дошол поглавар на Римокатоличката црква. Папата Франциск во Скопје ќе остане 10 часа. Тој пристигнува во 8 часот наутро и заминува во вилата на председателот Ѓорѓе Иванов, каде ќе има и официјална церемонија. Во вилата ќе бидат сите средби со политичкиот, државниот и дипломатскиот кор. Средбата на папата Франциск со верските лидери од Македонија ќе се одржи во куќата на мајка Тереза. Ова се дел од деталите што денеска на пресконференција беа соопштени во спомен куќата на мајка Тереза. Тука папата средба ќе има и со сиромашните. Главниот настан, главната миса, главниот религиозен настан ќе се реализира, ќе се одвива на градскиот плоштад во Скопје. Се што не е напишано, како да не се случило, ама останало во срцата на луѓето, изјави бискупот Киро Стојанов за средбата на папата Франциск во Скопје. За него, освен што папат има државничка, тој има и пасторална функција со доаѓањето. Со Бога и човекот. Најсвечената литургија е таа која најповеќе говори за тоа заедништво со Бога и човекот, кога црква, како црква сме во најголемиот степен на заедништвото, кога литургијата ја предводи светиот отец папа, а се ослушуваат кардинали, надбискупи, бискупи, свештеници со учество на сите верници. Папата Франциск својата посета во Скопје ќе ја заврши во катедралната црква Пресвето Срце Исусово, каде што ќе има средба со верниците од католичката црква. Својата посета ќе ја продолжи во Бугарија и Романија. Логото на Ватиканската палата го објави за посетата на македонски јазик и пишува: «Не бој се, мало стадо».